Од околу 22.000 домаќинства во Тетово, досега поставени се 8.000 нови дигитални водомери, со кои водата веќе не се плаќа паушално, туку според потрошеното. Во Водовод велат дека имаат проблеми со дел од граѓаните кои одбиваат да им биде поставен нов водомер, плашејќи се дека ќе плаќаат повисоки сметки, а вака се научени да плаќаат паушално и да трошат вода колку што сакаат. Но потсетуваат оти за ова следуваат казнени мерки кои предвидуваат покачување на паушалот. Ако се домаќинства кои што живеат во колективни објекти, е 5 кубика на член, додека во домаќинства каде што во индивидуални стамбени објекти е 7 кубика по член. Со казнената мерка е предвидено да тој паушал се подигне до шест пати, отприлика до шест пати повише, што значи дека во колективните објекти за член треба да биде 30 кубика. Во Водовод апелираат до граѓаните да не одбиваат да им бидат поставени нови водомери, појаснувајќи оти со нив сметките за вода се речиси исти со паушалните. По некој искуство ние имаме дека граѓаните на каде што имаме поставени водомери не се жалат на високи сметки. Ние имаме само мал број на граѓани кои што се пожалија и после извршената контрола кај нив е приметено дека некако околу 80% од тие каде што се пријавија дека со жалба дека има енормна потрошувачка и им пресметува водомерот, значи потрошувачка голема, се соочуваат со проблеми кои што се во самото домување, односно со дефекти кои што им се во системот, во нивниот внатрешен систем, значи капење на вентили, пукнати цевки и така натаму. Дури во извесна смисла и им помага во откривање на проблемите кои што има, техничките проблеми кои што им се во своите домови. Придобивките од проектот за поставување на дигитални водомери, кој започна во 2014, се да се заштедува вода, а и граѓаните да научат рационално да ја користат.